кои се недостатоци на законот кои што до сега јас ги имам, се извинувам, кои што ги имам лоцирано до сегашната примена на законот. Најпрвин, на мала врата некако во законот е оставена можност да тужат државни институции, единици на локална самоуправа, јавни фондови и така натаму. За жал, до сега немаме одлука на судот каде што би имало толкување дали на вистина овие лица кои што ги наведов се активно легитимирани. Притоа, тука лично сметам дека оној член 8, каде што се наведени лица за кои што се активно легитимирани за поведување на постапка, не е доволно прецизен, бидејќи сум сигурен дека интенцијата на законодавецот не беше да се даде можност на овие државни институции да се јават во својство на тужители во постапката. Впрочем, ваквото нешто е спротивно и на праксата во Страсбур, и судот во Страсбур е дециден дека државните институции не би требало да уживаат заштита со овој правен механизам. Потоа, има едно толкување на одредбата од членот 13, каде што судот веќе има завземено став дека во случаите за клевета, тужителот не е обврзан да бара извинување пред иницирање на постапка. За мене тоа не е случај, значи, упатувам на сите да го прочитате тој член, и јас лично сметам дека како кај навредата и за клеветата е облигаторно барање на извинување, значи, пред да се иницира ваква постапка. Во пракса се јавуваат определени случаи каде што има и манипулација во поглед на рокот за поднесување на тужба. Мислам дека законот е многу дециден во поглед на рокот, тоа е 3 месеци од денот на дознавање, значи, за клеветничката или навредлива изјава и за лицето кое што изнело или пронело, при што има и еден објективен рок од една година. Во пракса се случува, значи, тужителите се повикуваат на овој рок од една година без никакво објаснување зошто не го запазиле тој рок од 3 месеци. Во секој одреден случај, значи, кога тие ќе се повикаат на тој рок, треба да докажат пред судот дека на вистина веднаш не дознале за клеветничката или навредлива изјава, како и за лицето кое што ја има изнесено ваквата изјава. Јадранка постави едно прашање во делот за психијатриско вештачење. Имам повеќе пати зборувано за ова, меѓутоа и тука јавно ќе кажам кој е мојот став околу тоа. Лично сметам дека во овие постапки не би требало да има психијатриско вештачење, бидејќи објект на заштита тука е честа и угледот како определени обштествени категории, односно добра кој што поединецот ги ужива во пошироката обштествена заедница. Со психијатриските вештачења кои што се дават во овие постапки, вообичаено психијатарот утврдува на кој начин евентуалната клевета или навреда се рефлектирала во свеста на лицето кое што било оклеветено или навредено. Мислам дека тоа не е релевантно за определување на висината на надоместот, туку напротив, би требало да се земе дека е релевантна објективната повреда на честа и угледот како обштествени категории. Од овие причини, како што кажав, мој став е дека во овие постапки не би требало задолжително да се третира дека треба да има психијатриско вештачење. Е, сега мене ми е жал што тука немаме поголем број на пресуди кои што би биле правосилни за да може да ги анализираме и да видиме дали на вистина судиите ги имаат во предвид како што треба стандардите од Страсбур, не само формално. Меѓутоа, на кратко би кажал дека моје мислење во врска со конкретно една правосилна пресуда која што сите ви е позната, тоа е пресудата за Никола Груевски и Тито Петковски, дека не би го прошла трипартитниот тест на кој што инсистира судот во Страсбур. Ако ништо друго, тоа заради фактот што е определен толков надомест на нематериална штета. 10.000 евра за македонски услови, лично сметам дека е превисока сума и дека апсолутно во ситуација кога само со утврдена одговорност за клевета би била на некој начин репарирана евентуалната повреда на честа и угледот, да се определи толкова висина на надомест на нематериална штета, мислам дека не е согласно тие стандарди на Страсбур.